Граѓаните на населбите Автокоманда, Триангла и Хиподром ќе може да инсталираат топлинска енергија во своите домаќинства на рати без камата. Во делот на инсталацијата во стамбените згради, општината Газибаба, градот Скопје и АД Елем комплетно ќе ја субвенционираат изградбата на подстаниците, вертикалната, примарната и секундарната мрежа, а изградбата на терцијалната мрежа во самите станови од страна на АД Елем ќе се направат напори за истата да биде изведена, а потоа граѓаните на одреден број на рати да отплаќаат без камата, истакна градоначалникот на Газибаба Тони Трајковски. Во делот на изградбата на улиците, односно мрежите кои што се планирани по трите улици, тоа се во улиците во Триангла, Анри Барбис, улицата Јордан Јорданов во Маџари и Јордан Пиперката во Маџари, општина Газибаба ќе земе обврска да направи враќање во първобитната положба, односно попоставување на инсталацијата, тампонирањето и асфалтирањето ќе биде обврска на општина Газибаба. Како што напомена директорот на Елем Христијан Мицковски, овој проект е резултат на добрата соработка со градот Скопје и општината Газибаба. Целта е да се обезбеди бескаматно кредитирање на самите домаќинства. Доколку е потребно да се изгради разводот до грејните тела во еден стан и доколку тоа чини некаде отприлика околу 500 евра или околу 30.000 денари, на 60 рати или околу 5 години, тоа значи дека месечната рата би била некаде околу 500 денари и таа ќе биде вкалкулирана во сметката. Доколку одлучиме бескаматно да кредитираме во период од 10 години, тоа ќе значи 250 денари. Градоначалникот на град Скопје, Коце Трајановски, истакна дека овој проект е навистина потребен за граѓаните, а со планот за намалување на загадениот воздух, со кој што е предвидено компаниите кои ги снабдуваат граѓаните со топлинска енергија да се стигне до што повеќе домаќинства со цел да се намали загадувањето во главниот град. Се движиме во вистинскиот правец, во правецот на стратегијата за климатските промени која донесе градот Скопје, како и планот за намалувањето на загадувањето на амбиенталниот воздух 2013-2017 година, со кој што е предвидено да овие компании како што се БЕК и Елем енергетика, кои што ги снабдуваат граѓаните со топлинска енергија, да стигнеме до што повеќе домаќинства, а со тоа да го намалиме загадувањето во градот Скопје, а воедно исто така и да направиме поголема енергетска ефикасност. Вкупно ќе бидат опфатени околу 1050 домаќинства, ќе бидат изградени топлински подстаници и секундарна мрежа. Проектот се спроведува со помош на град Скопје, општина Газибаба и Елем, кои обезбедија субвенционирање на инсталацијата.